едноставната работа може да биде и сложена доколку се експериментираат некои работи. Јас ќе пробам, максимално ќе се трудам за оваа екипа да го даде својот максимум, како што и моја задача како тренер. Ќе имаме ситуација буквално да имаме спој на младост и искуство, а резултатите не смеат да бидат во втор план. Единствена добра желба ми е таа да бидиме здрави, како би можеле да го дадеме максимумот на секој тренинг, како би биле уште подобри на секој натпревар, а тој натпревар да вроди со плод. И моја искрена желба е што повеќе од оваа група на млади играчи да бидат дел од првата екипа на Еврофарм Пелистер. Па моја замисла е дека треба да останеме во Битола, затоа што сакам да бидат овие млади деца, да бидат дел од градот, да бидат дел од граѓаните на Битола и да бидат присутни во Битола. Имаме неколку натпревари закажани. Првенствено треба да играме некој натпревар да играме со Куманово, потоа да играме натпревар на турнирот во Прилеп и при крај на месец август да имаме контролен натпревар во Скопје со репрезентацијата на Иран. Тие ќе бидат пет и сигурно дека би можело да одиграме и некој натпревар меѓу нас, постариот со помалиот брат, и да бидиме спремни што подобро за престојниот дел од првенството.